Украина по се изгледа ќе изгуби војната со Русија откако остана без американска воена помош вредна од над 1 милиарда американски долари. Во последните 3 години Зеленски и Украина војуваа со Владимир Путин со 337 милиарди евра. Американскиот претседател Доналд Трамп ја суспендира војната помош за Украина, се додека Белата куќа не добија уверување од претседателот Володомир Зеленски дека се фокусирал на мирот. Ова го соопшти Белата куќа со напомена дека наредбата стапува веднаш на сила и се однесува на оружје и муниција во вредност од над 1 милиарда американски долари. Одлуката е донесена на состанок во Белата куќа во присуство на потпретседателот на САД и министерот за одбрана. Тие донеле одлука помошта да биде времено суспендирана и подложена на ревизија. Неколку часа пред да биде соопштена одлуката, потпретседателот J.D. Венс во телевизиско интервју изјави дека верува од украинскиот претседател на крајот ќе се помери со учество во мировните преговори за ставање крај на војната со Русија. Тој покажа јасна неподготвеност да учествува во мировниот процес што претседателот Трамп го означи како политика на американскиот народ и нивниот претседател. Тоа е вистинскиот проблем. Мислам дека Зеленски не беше подготвен во тоа време и искрено мислам дека се уште не е подготвен, но верувам дека на крајот ќе дојде до тоа, бидејќи ќе мора. Украина е разочарана поради одлуката на САД. Претседателот на Комисијата за надворешна политика на украинскиот парламент потегот на Трамп го оцени како опит да се принуди Киев да капитулира пред условите на Русија. Сега да се запре помошта значи да му се помогне на рускиот претседател Владимир Путин. На прв поглед ова изгледа многу лошо. Изгледа дека не принудува да капитулираме, што значи прифаќање на руските барања. Најважно е дека ова е психолошки удар, политички удар за Украина. Тоа не му помага на нашиот морал. Исто така, покрај кинувањето на помошта за Украина, САД им објави трговска војна со Канада, Кина и Мексико. Воведе нови царини од 25% на увозот од Канада и Мексико, како и двојно зголемување на царините за кинеска стока, што предизвика нов бранд трговски тензии за трите најголеми американски трговски партнери. Канада возвраќа со сопствени царини. Премиерот Џастин Трудо објави дека Отава веднаш воведува 25% царини на американски производи. Премиерот на канадската провинција Онтарио, Даг Форд, изјави дека е подготвен да го прекине извозот на електрична енергија во САД, доколку тарифите на претседателот Трамп за канадски стоки бидат исполнети.